До мене е шахист, кој што по потекло ни доаѓа од Русија. Неговата титула е велемајстор во шах. А јас ќе го искористам на самиот почеток на нашиот разговор, ќе зборуваме на српски, што е посебно интересно во целата оваа комбинација. Да го прашам нешто вакво. Кога јас, кога сам ја била мала, познавала сам Карпова, Каспарова. Кој е бил ваш идол до сте били дете? Карпов. Карпов. А у нашей шаховской школе то было как некая традиция. Сви су навели за Карпова у том матчу. И, али, на жалость, результат был другачи мало. Так. Рекли сте да е он био ваш на неки начин идол. Дали сте следили све оно што е он имао као резултате у шаху? Не све, само наравно смо гледали негови партии и али најбитни резултат е мач на како првенство света, све остало не е баш толико битно. И добро, јас сам бил још мал кад он играл тој мач, а кад он играл со recimo sa Korčnim, još nisam bio uopće ja. I tako. U Makedoniji ste drugi put, prvi put ste bili u Ohridu, drugi put ste u Skoplju. Kako ste zadovoljni od sve ono što ste vidjeli u toku ovih dana na međunarodnom šahovskom turniru? No, nisam baš puno vidio, samo igrao, spavao i jeo, ali mogu to reći da jesam zadovoljan svim jer dobra je organizacija i odličan hotel i sve u redu i odlična zala za igru, ima dosta kisika i dosta mjesta za igru, to nije svaki dan tako i mogu reći još Не у сваком турниру организатор пита шахиста дали нешто треба, је ли све у реду. Обично, нема бриги што, игре како можеш и то је твој проблем. А то је другаче, зато ја сам задоволен. Хвала вам на задовољству. Сад да вас мало вратим у прошлости, кад сте тачно први пут заиграли шах? Ја сам упознао како ходаю со своји фигури нешто у 6 година, али почел сам учити шах у 7,5 години. Колко време проводите да би истренирали, да се спремите за турнире? То тешко речи. Понекад радим puno sata na dan, ponekad uopće ništa ne radim, jer znate, ja već nisam mlad i znam dosta za šah i ponekad za meni je bitno da se odmorim, recimo, jer psihologija ima veliku rolu u šahu. Mislim da normalno od 4 do 6 sata na dan to je dosta. На моје огромно задоволство, до мене е една дама која на некој начин треба да ги разруши бариерите, дека само мажите играат добра шах. На самиот почеток, здраво за дамата која ни доаѓа од Бугарија и добро дојдовте топло во Македонија. Ми споменавте дека по втор пат сте тука. Да, и причината за втор пат да сам тука е именно турнира Опен во Скопје. Како го откривте овој меѓународен шаховски турнир? Рекламата е доста добра и миналата година научихте што има такав турнир. Организаторите предоставят чудесни условия, така че няма как да се пропусне. За първа година беше миналата година и останах изключително доволна. Не случайно тази година има два пъти повече участници, което означава за свидетелство за добрата организация. Во Македонија, иако е 21 век, се уште имаме предрасуди кога е комбинацијата мажи жени во комбинација шах, често пати мажите сакаат да се покажат дека тие се главни и генерално подобри. Каква е состојбата во поглед на надпреварувањето во спортски рамки? Кој важи за подобар, мажите или жените?
Мъжете са по-добри, тъй като от много по-дълго време се занимават и конкуренцията е много по-голяма. Много малко жени са склонни да се отдадат на това нещо изцяло и да се занимават така сериозно. И поради по-малката конкуренция все още мъжете са по-добри, но се променя. Да. Какви са вашите амбиции во поглед на ова надпреварување годинава тука во Община Карпаш во Скопје? За... Какова е вашата цел, вашите очекувања од овој турнир? Да. Боря се за женската награда, разбира се. И колкото се може по-добре. Миналата година не играх много добре, тази година се надявам да е малко по-успешна. Имате ли некоја шахистка во светски рамки која била на некој начин ваш идол и ве потикнала и вие да почнете да играте шах? Е, разбира се, Антуанета Стефанова. Няма начин. Ви благодар. Тя е пример не само за България, за целия свят. Ви благодарам, ви посакувам успех и се надевам дека следната година повторно ќе бидеме тука и тоа со остварен ваш животен сон. Благодаря и аз. 15 пати доаѓање во Македонија е импозантна бројка. Што ве навлече на толкав број? Ами прво, имам многу пријатели още од многу одавна во Македонија. Многу од колегите които играат шах също се познавам. Играја за македонски клуб Гамбита Секосе. Играл сам и многу турнири и освен това државата ми харесва. Почти навсякъде и Скопје, и Струга, и Охрид и други места. Како се чувствувате, какви се вашите очекувања од ова надпреварување, од ова издание на турнирот? Ще видим. Очакванията ми са многу високи, но ще видим. По-добре да не говорим прекалено рано. Какви се проценките, кој ви е вистински непријател, ако може така да се каже, во поглед на вашата категорија? Не, конкуренцијата е голема. Играт... Почти всички най-добри шахматисти на Балканите и не мога да кажа точно този ще ми е конкуренция или друг, но много добри играчи има на турнира.